Со непроменети позиции, со идентични ставови и со познатите црвени линии, официјална Атина ќе го пречека Нимиц. Грчки дипломатски извори за Канал 5 велат дека нема никакви промени од последната посета на медиаторот. Грчките линии се веќе познати, а Грција нема да отстапи ниту од барањето за позицијата на придавката во евентуалниот предлог за сложено име. Ставот кој преовладува и во дипломатските и во новинарските кругови е дека нашата земја е таа која треба да направи отстапка за да се најде решение. Нашите извори се категорични во однос на можно членство на Македонија во НАТО на септемврискиот самит. Велат, агендата е затворена. За разлика од изминатите неколку пати кога Нимиц беше во Атина, овој пат според сообштенијето од неговиот кабинет, тој тука ќе се задржи два дена. Па од тука се поставува и прашањето дали Нимиц, освен со шефот на грчката дипломатија, ќе отиде и во премиерската палата на средба со премиерот и евентуално дали ќе има средба со лидерот на опозицијата, како што беше случај при неговата посета пред 4 години. За сега од овде од Атина нема официјални информации ниту пак е готова програмата за средби со медиаторот Нимиц. За вестите на Канал 5 од Атина, Сања Ристовска.